Почитуван министре, дали е вистина информацијата која што ја чувме од економскиот советник на амбасадата на Руската Федерација во Македонија, Владимир Хрисанфов, кој што вели дека во месец септември 2020 година, есента значи, преку вас сте му дали лица за контакт, известна Александра Грозданова, шеф на Националниот комитет за имунизација при Министерство за здравство, да стапи во контакт со нивниот фонд за директни инвестиции за обезбедување на Спутник 5, вакцината руска, која што, патем речено, имаат преку 50 држави во светот, меѓу кои и Аргентина е последно. Дали е вистина тоа и ако е вистина, зошто не е исконтактирано, за да подоцна, еве сега дознаваме, дека преку COVAX механизмот на СЗО, ние ќе добиеме иста таква вакцина, меѓутоа дури во март 2021, што значи касниме 6 месеци, а сме можеле да ја имаме предходно 6 месеци.